Денеска слушаме дека овие денови, кога станува актуелна борбата повторно против дивоградбите, дека додека владата ова се бори против дивоградбите, конкретно, со конкретни акции, со конкретни дела, некои луѓе ги користеле дивоградбите за да се пазарат предизбори. Затоа статусот на УНЕСКО ни беше загрозен. Затоа што ВМРО-ДПМНЕ си играше политика со дивоградбите, си играше политика со Охрид и го користеше и Охрид и статусот на УНЕСКО како монета за поткусурување во нивните меѓупартиски битки. Ние ставивме точка на таквото однесување. И во Охрид, и во Охридско, и во целиов регион покажавме дека грижата кон нашето национално богатство, без разлика дали е културно или природно, нема алтернатива. И дека сме подготвени да направиме се, да имаме и политичка волја, да имаме и политички резултати, ама и да инвестираме пари, за да она што е убаво стане уште подобро.